Во просториите на Агенција за финансиска подршка, каде што Агенцијата ги подржува руралните општини, Општина Василево подпиша договор во износ на за два проекти во износ едниот од 920.000 денари и едниот во износ од 1.400.000 денари. Имено се работи за два проекти кои Општина Василево уште во предходната година планираше да ги изгради и еве годинава успеавме тоа да го и реализираме. Значи, подпишан е веќе преддоговор со кој ќе можеме да отпочнеме со постапката, со тендерската постапка за во наредниот период да почнеме и со реализација. Имено се работи за проектот мост во село Сушево, со кој ќе решиме голем проблем. Се работи за мост каде што поминуваат и самите ученици за да имаат пристап на патека до училиштето и се работи за патеката во Ангелци и Градашовци, која исто така ќе представува пристапен пат за патување до училиштето на учениците од овие две населени места, од Градашовци и од Ангелци. Кога реално ова година ќе почне да се реализираат овие според утврдената динамика или како е планирано? Ние уште од наредната недела ќе отпочнеме со постапката за прибирање на понуди, тоест ќе распишеме тендер за да избереме изведувач, значи очекуваме некаде во текот на месец мај, во средината на текот на месец мај, да отпочнеме и со изведба, за да можеме да искористиме градежната сезона во текот на летниот период, сето тоа да се случи, а пред се би сакале тоа да се случи до 1 септември, кога отпочнува и новата школска година.